Меѓународното списание Балканика го прогласи Ангел Бојаџиев за најуспешен менаџер за 2015 година во делот на раководители на јавни претпријатија. Станува збор за списание кое ја анализира работата на менаџерите од повеќе области во неколку балкански држави, меѓу кои и Македонија. Според уредувачкиот тим на Балканика, анализирани се повеќе аспекти од работата на менаџерите. Најважен критериум според кој ги одбираме воведничарите во случајот на јавните претпријатија, тоа е директорот на јавното претпријатие Истар, Ангел Бојаџиев, е колку тие сториле за градот во тековната година. Анализите покажаа дека тој се има заложено најмногу од сите менаџери на јавните претпријатија во државите кои ги покриваме. Во случајот на Бојаџиев, ова значи направена канализациона мрежа во Караарман и Балканска, реконструкција на Вардарска и Христијан Карпош, обезбедени 1,5 милион евра за промена на водомери, прва апликација за средства до ИПА програмата и набавка на нова опрема, два трактора, две косачки и исто толку метачки. Се во ова Бојаџиев и Исар, освен во очите на Балканика, ги прави успешни и во очите на граѓаните. Добри, задоволни сме. Интервенции дојдоа на лице место, тоа за многу кратко време. Има направено многу работи, има направено и, мислам, реката, паркови за старите да се шетат, и тоа е добро, патеката е добро направено, се е направено, мислам, добро. Што се во ова значи за Исар и за Бојаџиев? Голема благодарност до меѓународното списание Балканика за доделеното признание. Прогласувањето за бизнис директор за 2015 година ќе ми претставува дополнителен мотив за да работам повеќе, да се вложам повеќе. Меѓутоа, како што и сами знаете, ние не работиме за добивање на награди и медали, туку ние континуирано работиме во интерес на граѓаните. Ова е прв пат менаџер од Македонија да се најде на страниците на Балканика.